Сите млади луѓе кои поседуваат креативни бизнис планови ќе добијат вистинска можност и силна поддршка да ги развијат во конкретни бизниси и стартап компании кои ќе носат профит и ќе претставуваат развоен дел од македонската економија. Со ова финансиска поддршка, избраните конзорциуми кои денеска ќе потпишат договори, ќе формираат бизнис акцелератори кои ќе развиваат програми за основање и развој на стартап компании за млади и развој на брзорастечки бизниси кои ќе отвараат високоплатени работни места. Овие три бизнис акцелератори во периодот од 3 години со оваа финансиска помош ќе овозможат поддршка на 100 стартап компании. Во рамките на бизнис акцелераторите, младите претприемачи и иноватори ќе ја имаат целосната поддршка, менторство и сите потребни услови за развој на нивните бизнис планови и иновации. Акцелераторите ќе понудат силна база на поддршка, едукативни програми, стручни анализи на пазарот, обуки за практична примена и имплементација на новите технологии и иновации и огромна бизнис поддршка која што ќе им овозможи на стартап компаниите успех, брз раст и напредок. Станува збор за прв најголем проект за поддршка на отварање бизнис акцелератори кој што се спроведува во Република Македонија со поддршка на Владата на Република Македонија, Фондот за иновации и технолошки развој и Светската банка. Овој убав настан покажува дека сигурно чекориме кон достигнување на европски стандарди на работа и создавање реални бизнис можности за младите да работат и градат иднина дома, во нашата Македонија.